тоа е дека последното објавено видео на каналот Татунче, а тоа е видеото со италијанскиот новинар Андреа Чончи, кое што гледам дека за луѓето беше многу збунувачко. Значи, точно дека насловот е ставен на италијански, евентуално да привлече италијанска публика, затоа што јазикот на кој што се говори таму е италијански. А бидејќи каналот Татунчо е македонски канал, јас работев цел еден месец, верувале или не, да направам subtitles. Е сега, малку YouTube култура. Значи, ако отворите едно видео на кое што јазикот е неразбирлив, претпоставувам го знаете она, ги кликате оние CC на самото видео, под, значи, црвената линија кај што го покажува видеото и ви ги пушта титловите кои што ги направив јас лично. Така.